Вестина КТВ, добро вечер, почитувани гледачи. Група от 32 странски државјани фатени во патнички воз на релација Гевгелија Скопје се работи за сиријци кои синоќа регионалниот центар за гранични работи Југ ги спроведе до прифатен центар во Скопје. Вчера околу 19 часот и 45 минути во СВР Велес од страна на Оделенијето за обезбедување возови при Министерството за внатрешни работи на Република Македонија пријавено е дека во патнички воз кој се обраќал на релација Гевгелија Скопје забележена е поголема група на странски државјани. Од страна на полициски службеници од полициска станица Велес излезено е на железничката станица Велес и од возот се симнати 32 странски државјани. Потврдува за КТВ подпаролот на СВР Велеса Нита Стојковска. Од неа дознаваме дека истовремено бил известен и регионалниот центар за гранични работи Југ, пошто странските државјани во 21 часот и 30 минути биле превземени од железничката станица и спроведени до прифатен центар во Скопје. Од извор на гранична полиција Кавадарци, близок до КТВ дознаваме дека се работи за 32 сирици на возраст до 45 години, меѓу кои имало и деца. Илегалната миграција е проблем со кој се соочуваат сите земји во регионот и ја засега целата Европска Унија, која е крајната дестинација на мигрантите, но во нашата држава е поизразен и поочигледен, бидејќи се наоѓа на еден од главните патишта по кои тие минуваат. Со феноменот на илегалната миграција се среќаваат сите држави, па така и Македонија не е искучок. Реално, крајната цел на оваа категорија луѓе не е нашата држава, туку некоја од западноевропските земји. Тоа го потврдуваат искуството од извршените разговори со нив и секако статистичките показатели, информираат од Министерството за внатрешни работи. Честите војни судири во земјите на африканскиот и на азискиот континент ја сменија структурата на илегалните мигранти кои поминуваат низ нашата држава и кои по секоја цена се обидуваат да стигнат до земјите од Европската Унија. Првиот голем бран на илегалци со кој се сретна и се судри граничната полиција беше во 2012 година, кога Балканот воопшто беше преплавен од бегалци од воените жаришта во Северна Африка. Тогаш за прв пат видно се смени структурата на илегалните мигранти кои транзитираат низ државата. Ако во минатото најчести илегални мигранти беа албанските државјани кои ја минувале границата за да заработат за корка леп, сега државјаните на земјите од Северна Африка, како и Блискиот Исток, се најчестите илегалци кои паѓаат во заседите на граничната полиција. Трендот на зголемување на бројот на илегални минувања на државната граница, но и на успешноста на Министерството за внатрешни работи и граничната полиција продолжува и годинава. Според процедурата на Министерството за внатрешни работи, откриените илегалци се префрлаат во прифатниот центар за странци во Гази Баба, кој е од затворен тип. Тука се утврдува точниот идентитет на мигрантот и се подготвува неговото враќање во матичната земја или пак во земјата од која влегол во нашата држава. Доколку мигрантот побара азил во Македонија, тој се префрла во центарот во Визбегово, кој е во надлежност на Министерството за труд и социјална политика и од отворен тип, но шансите да добие азил се минимални. Министерството за финансии денеска информира дека се исплатени 94 милиони субвенции за поледелството. Државата денеска исплати 94 милиони денари субвенции за поледелство. Финансиската подршка за посејани површини со поледелски култури е исплатена на 7181 земјоделец, соопшти Министерството за финансии. Владата на земјоделците им исплаќа по 9000 денари по хектар посејана површина поледелски култури, а од 2014 година ја зголеми подршката за пченицата, за која субвенцијата ја зголеми на 12000 денари по хектар. Владата на Република Македонија, како што наведуваат во соопштението, ќе продолжи и во иднина да го поддржува поледелството со субвенции, како и останатите гранки во земјоделството. Подобрени се условите за органско производство. Од оваа година земјоделците добиваат од 30 до 100% повисоки субвенции.
Драстичното намалување на бројот на органските производители заедно со континуираното барање од страна на сертифицираните производители на органски производи од областа на земјоделството конечно најде на разбирање кај представниците од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство на Република Македонија, што резултираше со зголемување на финансиската поддршка на овој вид на производство. Предлог мерките кои ги побара производителите на средбата со представниците од Министерството за земјоделство по целост беа прифатени. Ова значи дека производителите на органски земјоделски производи од оваа година ќе добиваа значително повисоки субвенции, и тоа за житни и фуражни култури 30% повисоки, кај пчеларството и сточарството зголемувањето е до 50%, додека кај овоштарите и лозарите дури 70%, а кај градинарските култури 100%. Вели Горан Колев, контролор по сертификацијското тело за органска проценка Процерт, кое што е овластено за издавање на сертификати за органско производство во Македонија. Ваквото зголемување на субвенциите, која доаѓа по исклучително лоша година во лозарството и рекордни 1200 литри воден талог на метар квадратен во 2014 година, е особено интересно за лозарските реони во Кавадаречко, како што се Ресава, Бегниште, да Нивниште, Сува гора, Љубаш, Ваташа и Овчка река, каде условите за одгледување на винова лоза се подобри и има помала појава на болести. Имено лозарите од овие реони не третират против молеци и редовната заштита се сведува на 2 до 3 пати годишно со бакарни средства. Заедно со редовните субвенции, плюс големените субвенции за органско производство, лозарите ќе добиваат нешто помалку од 70.000 денари по хектар, додава Горан Колев. Ова значајна финансиска поддршка на органското производство особено може да биде интересна за малите винарници, кои многу полесно можат од органско грозје да произведат органско вино. Законската регулатива поддржува само 100% органско производство, а не парцијално, што не има одговора на големите винарски визби кои преработуваат милионски количини на грозје. Во оваа насога ќе следува и одржување на едукативни трибини во Кавадарци и Росман преку Агенцијата за потикнување на развој на земјоделството Великолев, и тоа токму во регионите каде има услови за органско производство на малку повисока надморска висина, како што се Ресава, Бегниште, Ваташа и Овчка река. Втората важна работа во ланецот на органското производство е што големите хемиски компании кои произведуваат пестициди веќе немаат игнорантски однос кон органското производство, туку напротив, на пазарот во Македонија веќе се присутни органски препарати против пламеница, пепелница и сиво гниење, кои се главни болести во лозарството и ќе бидат достапни во сите земјоделски аптеки. Она што исто така е многу важно, цената на органските средства за заштита на виновата лоза во најголем број случаи е иста или пониска од цената на хемиските пестициди, а ефикасноста е потврдена. Станарите кои живеат во така наречените социјални згради случуваат договори за месечна закупнина од 570 до 610 евро по метар квадратен, се движи цената за откуп на становите. Ќе останат во становите, но поголем дел ќе платјаат закупнина. Семејствата во така наречените социјални згради случуваат договори за месечен закуп. Од јавното предпријатие за стамбен простор велат дека се уште трае постапката која треба да утврди кој од станарите ќе го откупи станот или ќе одлучи да платја наем. Од 144 стана со колку располага подрачна единица Велес, има пристигнато една третина веќе барања за закуп. Значи, поголемиот дел од станарите се одлучени да го продолжат закупот со подрачната единица, додека некои десетина во моментов пројавуваат интерес за да го откупат станот, но уште нема пристигнато ни едно барање за откуп на стан. Од 570 до 610 евра по метар квадратен се движи цената за откуп на становите, се отплаќаат на 30 години. Условите се креирани според месечните примања на семејствата. За сите цената останува иста, променлив е само процентот за учество при склучување на договорот за откуп. Значи, ако примањата се помеѓу две минимални плати и една и по просечна плата,
тогаш учеството е 5%, значи со 5% учество на 360 месечни рати со 4% фиксна годишна камата, додека помеѓу една и пол просечна плата и две просечни плати учеството е 20%, останатите услови се исти, значи на 360 месеци со 4% фиксна камата и над две просечни плати примања 30% им е учеството. Според ценовникот изработен од јавното предпријатие за стамбен простор, закупнината за становите се движи од 25 до 195 денари за квадратен метар. Дел од станарите нема да платјаат закуп. Ова право ќе го користат само семејствата во длабок социјален ризик. Цената за останатите корисници ќе се формира според месечните приходи. Во таа категорија спаѓаат лицата со две минимални плати до една и по просечна плата. И таа категорија е поделена во две подкатегории, значи едната ќе биде со 25 денари по метар квадратен, другата е со 35 денари по метар квадратен. Потоа има категорија со просечни примања. Таа е помеѓу една и по просечна плата и две просечни плати. Пред 8 години се вселија станарите во така наречените социјални згради. Од јавното предпријатие за стамбен објаснуваат дека во нив најголем дел се сместени лица со ниски лични примања, а само мал дел социјални случаи и самохрани мајки. Министерството за транспорт и врски го објави каталогот со податоци за продажба на 100 државни деловни простории во 19 општини низ цела држава. Една од нив е и општина Неготино, во која се продаваат 5 деловни простории. Пред три дена на својата веб страница Министерството за транспорт и врски го објави каталогот со податоци за продажба на 100 државни деловни простории во 19 градови низ целата држава, кои ќе се продаваат преку електронско јавно наддавање. И општина Неготино е една од 19 општини во Република Македонија, каде што на продажба се објавени 5 атрактивни деловни простории на неколку локации во градот. Три од петте локации се наоѓаат на улицата Маршал Тито во Неготино, една на локација улица Партизански и еден деловен објект на улица Петар Димирски во Неготино. Парцелите, односно деловните објекти, се движат со површина од 21 до 148 метри квадратни, а вкупната почетна цена се движи од 600 до 1360 евра по метар квадратен. Право на учество на ово јавно наддавање имат сите правни и физички лица, а на објавениот каталог може да најдат подетални информации за локацијата, квадратурата, почетната цена на објектите, како и нивни фотографии. Јавното наддавање за петте деловни објекти во Општина Неготино ќе биде на 26 и 27 март, а ќе започне со објавување на вкупната почетна цена на деловниот простор и ќе се спроведува по пат на наддавање од страна на учесниците. Покрај Општина Неготино, државата продава деловни објекти во Скопје, Велес, Костивар, Битола, Кавадарци, Кичево, Кочани, Виница, Берово, Македонска Каменица, Куманово, Кратово, Прилеп, Штип, Струмица, Радовиш, Кевгелија и Тетово. Инаку 100 објекти за кои беше објавен огласот за продажба се првиот вкупно 1000 државни деловни простории кои што владата одлучи да ги продаде на барање на приватниот сектор. Почетната вредност на 100 деловни простории се проценува на 5 милиони евра. Огласот трае 30 дена, а право да аплицираат имат сите домашни и странски компании, како и физички лица. Во селото Бохула ќе се гради фекална канализација. Проектот чини 4 милиони денари. Советот на Општина Кавадарци на вчерашната седница за приоритетен за аплицирање по јавниот повик за проекти за развој на подрачја со специфични развојни потреби и за развој на селата го избра проектот изградба на фекална канализација во селото Бохула. Општината со овој проект ќе конкурира по програмата за рамномерен регионален развој за 2015 година. Главната канализациона линија е со должина од 1150 метри. За нејзина изградба се потребни 4 милиони денари. Парите за реализација на овој проект во висина од 50%, односно 2 милиони денари, ќе се обезбедат од Министерството за локална самоуправа, Биро за регионален развој, а останатите 50% ќе се обезбедат од буџетот на Општина Кавадарци. Од утре до 28 февруари Обштинската организација на Црвен крст Кавадарци ќе одбележува неделата за борба против срцево-садовите заболувања. Годинава кампањата е под мотото «Здрав дух за здраво тело».
Согласно календарот на традиционални активности од утре до 28 февруари, Обштинската организација на Црвен Крст Кавадарци ќе одбележува неделата за борба против срцево-садовите заболувања, годинава под мотото «Здрав дух за здраво тело». Активни во делот на трибини предавања ќе бидат основците и средношколците. Имено во рамки на неделата Кавадаречкиот Црвен Крст организира предавања во основните и средните училишта во Кавадарци, кои започнуваат од понеделник. Први предавањето ќе го сведат учениците од Обштинското основно училиште Гоце Делчев, понив во среда за срцево-садовите заболувања ќе слушаат средношколците од Средното Обштинско земјоделско шумарско училиште Ѓорче Петров и така до крајот на неделата, пошто училиштата во кој нема да помине ова предавање ќе го следат следното на тема борба против рак во рамки на неделата што ќе се реализира од 1 до 8 март, информира Рози Илова, секретар на Црвениот Крст. Од неа дознаваме дека предавач на едукативните трибини ќе биде доктор Тони Јованов, а целта е од најрана возраст да се едуцираат младите за причините, превенцијата и последиците од срцево-садовите заболувања и нередовната грижа за собственото здравје. Во извештајот стои дека според податоците на Институтот за јавно здравје повеќе од 57% од смртните случаи во Македонија се последица на кардиоваскуларните заболувања. Светската здравствена организација пак вели дека во светот 17,3 милиони луѓе умреле од срцево-садови заболувања. Се предвидува до 2030 година смртноста од срцево-садови заболувања да порасне на бројка од 23,6 милиони луѓе. Доктор Тони Јованов укажува на тоа дека најчестите причини за појава на срцеви заболувања и мозочни удари се високото ниво на холестеролот во крвта, диабетес или шекерна болест, висок крвен притисок, пушење, недоволно физичка активност, неправилна исхрана, прекумерна телесна тежина и издебеленост, зумирање на поголема количина на алкохол, стрес и позитивна фамилиарна анамнеза. Целта на неделата за борба против срцево-садовите заболувања е всушност тоа да им се укаже за се ова на младите, на поголема грижа за здравјето, на време на превенција и заштита велат од Црвен Крст Кавадарци. Голем успех на 9-годишниот Петар Атанасов од Кавадарци на меѓународниот надпревар по пијано Даворин Јенко во Белград, Република Србија. На 12-тиот поред меѓународен надпревар по пијано Даворин Јенко, што се одржа во средата на 18 февруари во Белград, Република Србија, 9-годишниот Петар Атанасов од Кавадарци го освои првото место. Овој голем успех малиот Петар го постигна во многу силна конкуренција од 33 надпреварувачи од Романија, Литванија, Бугарија, Хрватска, Босна и Херцеговина и Србија. Инаку Петар Атанасов веќе четврта година го изучува пијаното во класата на наставничката Весна Павлова, а во средата се надпреваруваше во категоријата клавирско соло пред категорија Б. На надпреварот задолжително се изведуваа композиции од различни временски епохи, на кои Петар Атанасов се представи со три композиции, тоа од времето на барокот, Сеикас, Сотоката, од класиката Волган Амадеус Моцарт, Фачиле соната и од импресионизмот од композиторот Клод Дебиси, албум за млади, поливоговата парада на тортата, по овој повод изјави наставничката Весна Павлова. И во 2015 година спортско-планинарскиот алпинистички ориентационен клуб Антигонеа НЕК Неготино интензивно продолжува со своите активности поврзани со планинарењето. И оваа 2015 година спортско-планинарскиот алпинистички ориентационен клуб интензивно продолжува со своите активности поврзани со планинарењето. Имено минатиот викенд во организација на спортско-планинарскиот алпинистички ориентационен клуб Антигонеа НЕК од Неготино, 50 планинари од планинарското друштво Антигонеа заедно со своите гости планинари од Скопје, планинари од планинарското друштво Планинари Јук од Валандова и планинари од планинарското друштво Орле од Кавадарци, планинари на планината Серта и се дружеа во чест на февруарскиот поход и празникот Свети Трифун. Стартот на патеката по која одевме започна од село Каланјево, од каде се упативме во пазувите на планината Серта, за на крај пак да се вратиме во село Каланјево. Патеката 8 ноември по која се движевме во вкупна должина од околу 13 километри, со временско одење од 5 часа и одлично маркирана по сите планинарски прописи, а временските услови беа добро наклонети кон нас планинарите, вели председател
Председателот на Друштвото Александар Гичовски. Активноста беше поврзана и одбележена како дел од активностите на Обштина Неготина по повод празникот на лозарите. На крајот од планинарското дружење, учесниците во акцијата во трпезаријата на црквата Свети Петка во село Вошанци имаа заедничко дружење на кое председателот Гичовски на сите учесници во маршот им додели благодарници за учество и секако подоцна планинарите го вкусија неодминливото за сите планинарски походи планинарско гравче. Инаку членовите на планинарското друштво Антигонеа Нек скоро секој викенд се активни и дел од своето слободно време го користат за спортување, релаксација и дружење во планината и уживаат во богатствата која таа ги нуди. А секако за оваа цел планинарското друштво има и план и програма по која се води и работи. Планинарското друштво Антигонеа Неготино број 70 членови со платена членарина, возраста на членовите од 3 до 70 години. Не смееме да заборавиме, а да не спомениме дека и неуспешниот млад планинар во Македонија Ване Вошев е член на ова друштво, кој има само 7 години и е најмладата надеж во планинарскиот спорт во Македонија, па и пошироко. Тој е прв во Македонија што на само 6 години го освои највисокиот врв на Балканот Мусала во Република Бугарија со 2925 метри надморска височина. Покрај овие членови во друштвото членуваат и 20 членови од Средното општинско училиште Свети Кирил и Методи од Неготино. Како што истакнуваат од друштвото, нивната цел е развивањето на спортскиот дух, дружбата и ширењето на позитивизмот и активизмот на младата популација во општините Неготино и Демиркапија. Инаку друштвото Антигонеа Нек од Неготино соработува со сите друштва во Македонија, а соработка има и со планинарското друштво Црномелј од Црномелј, Република Словенија, планинарското друштво Конјух од Тузла, Босна и Херцеговина, планинарското друштво Голија од Иваница, Република Србија, планинарското друштво Рилски турист од Самоков, Република Бугарија, а во преговори за воспоставување на контакти за соработка се и планинарското друштво Вјеверица од Котор, Црнагора и планинарското друштво Двик од Владичин Хан, Република Србија. Следната поголема интернационална акција која ја најавува Неготинското друштво Антигонеа ќе биде од 19 до 22 март во Република Словенија на Јожефов поход кој е во организација на планинарското друштво Црномелј, на кој ќе бидат гости сите планинарски друштва од странство со кои соработува Неготинското друштво. На крајот од вестите следува и временска прогноза. Времето утре ќе биде умерено облачно со слаб до умерен југоисточен ветер и температура до 14 степени. Гледавте вести, имајте пријатна вечер со програмата на АКТВ.